Добар ден на сите кои што сте вклучени и сте дел од ова предавање денеска. Благодарам што сте заедно со мене во Институтот за комуникацијски студии во рамките на овој нивен проект «Писменост за вести и дигитална писменост». На почеток би сакал да ве замолам да ги исклучите микрофоните и камерите кај вас, за да не се создава фонија, ако веќе тоа не сте го направиле. Ви благодарам многу, значи микрофоните и камерите. И самите може да видите, предпоставам дека го гледате екранот, денешното предавање, кое што е замислено како интерактивна сесија во која што ќе се вклучите вие со ваши коментари, ваши прашања, ваши погледи на темата за која што денеска ќе зборуваме. Јас сум Васко Попов, новинар. Во моментот сум уредник и водител на емисијата 360 степени, која што секој понеделник и петок се емитува на телевизија АЛСА. Емисијата постои веќе шеста сезона, беше воспоставена во 2014-та како примарно дебатен формат. Во првите две сезони се емитуваше секој понеделник, среда и петок на АЛСАТ. За во следните четири сезони, значи ова е шестата сега, да се емитува секој понеделник и петок. Ако ја следите емисијата, знаете дека понеделничкото издание е издание кое што се работи главно на терен, низ приказни кои што се или истражувачки, или аналитички, подлабоко аналитички репортажи од местото на настанот. А петочното издание е студиски базирано и тоа е главно програма во која што може да се видат интервјуа или дебати. Инаку во новинарството сум речиси 20 години, професионално околу 18-19 години. Првиот допир со професијата, предпоставам дека ќе биде интересно за дел од вас, бидејќи сте главно студенти на студии по новинарство или на комуниколошки студии. Првиот допир со професијата ми беше уште во... Некој се вклучи со микрофон, па имаше фонија. Првиот допир со професијата ми беше во... средно училиште. Јас сум инаку по потекло од Струмица и таму како средношколец почнав да работам во локалното радио. Во тоа време се уште постоеше таа мрежа на локални јавни радија под капата на македонското радио, Радио Скопје. Во Радио Струмица првите искуства ми беа врзани со младинска програма, со спортска програма. Интересно е дека потоа станав дописник на спортската редакција на македонското радио, Радио Скопје од Струмица. Кога дојдов во Скопје, на почетокот на студиите, исто така соработував со спортската редакција на Радио Скопје. Инаку, завршив на студиите по новинарство на Правниот факултет Јустинијан Први во Скопје, студирав од 1996-та до 2000-та. На крај завршив како најдобар студент во генерацијата и веднаш по дипломирањето почна да работам во телевизија Канал 5, во тоа време регионална телевизија. Потоа од почетокот на 2001-та до негде крајот на 2003-та бе во А1 телевизија, практично таму го доживеав, еве да кажам, вистинското лансирање во новинарската професија. Уште на почетокот добив шанса да известувам за многу чувствителни, високо на агендата на интерес на општеството во тоа време теми. 2001-та
е период кога во земјава се случи етничкиот конфликт. Јас во Аеден го следев обидот за политичко решавање на кризата, меѓу другото известував од охридските преговори за Аеден, кои што знаете дека финишираа со подпишување на рамковниот договор. Од крајот на 2003-та, некаде до 2009-та сум дел од канал 5 телевизија, потоа две години работев во дневниот весник Дневник, па бев дел од една интересна иницијатива која што го лансираше неделникот Граѓански, но тој излегуваше само десетина месеци. Од кога заврши тоа со Граѓански, отидов во Алсат. Ова ми е седма година практично како сум дел од Алсат. Во прво време бев уредник и водител на Вести, а потоа уредник и водител на емисијата 360 степени. Еве, накратко, ова е мојата професионална кариера. Провери па објави, уште еднаш ке речам, ако го следите шоуто што го произведувам и се емитува на Алсат секој понеделник и петок, а особено тоа во понеделник, предпоставувам сте забележале дека се трудиме темите кои што ги обработуваме да бидат третирани од сите можни релевантни аспекти. Сето тоа што го објавуваме се трудиме да биде докрај максимално проверено и мислам дека ако не краси некаква одлика, еве обвинете ме дека и сум нескромен, ќе кажам дека тоа е еден таков атрибут на новинарска емисија на која што и се верувам во тоа што ќе го објавим, меѓу другото затоа што впечатокот е дека тоа што го објавуваме е темелно сработено, а тоа пред се се однесува на тоа дека фактите кои што се објавуваат се проверени. Тоа е темата за која што денеска еве сме собрани вака виртуелно на едно место заеднички за да зборуваме. Провери па објави, слободно можам да кажам дека е навистина мотото кое што го води тимот на 360 степени кога и пристапува на било која тема. Ова илустрација која што ја гледате на екранот има идеја токму тоа и да го покаже дека се трудиме максимално под микроскоп да го ставиме секој аспект кој што ќе го објавиме и тоа е една посебна процедура на која што се подложува секој текст кој што уште пред да оди на видеомонтажа, а тоа е факт чекинг, значи проверка на фактите кои што ги објавуваме, дури и за најбанални работи од типот на тоа дали во презимето на некој има В или нема В, дали во презимето има цртичка или нема цртичка, која е точно улогата во која што настапува во прилогот, велам до такви навидум баналности се трудиме да ги провериме работите. Е сега, тоа не значи и дека понекогаш не грешиме и дека не ни се случуваат и грешки, без намера да ја уривам сликата и имиджот кој што го има 360 степени, може би во очите на дел од вас. Јас сепак за денеска избрав и еден пример во кој што погрешивме, за да ви покажам како всушност знаат и да се подкраднат грешки и дека темелната проверка на информациите пред тие да објават е нешто што мора да биде составен дел од вашата идна новинарска работа. Веројатно сте во тек, прашањето за почеток на
на нашава земја со Европската Унија е нешто што ја преокупира јавноста во изминатиот период, од моментот кога во јуни оваа година земите членки одново го одложија прашањето за во октомври. Една од темите со кои што се занимаваше јавноста беше кога и на каков начин ќе се произнесе германскиот парламент за ова прашање. Бидејќи во делот земите членки, парламентите играат важна улога во одобрувањето на нивните национални позиции. Германската влада, предводена од канцеларката Ангела Меркел, не беше во можност да даде зелено светло за Северна Македонија, ниту за Албанија, на Советот на Европската Унија за почеток на преговори, без за тоа да добие одобрение од германскиот парламент Бундестагот. Тоа е дел од еден така наречен закон за соработка меѓу Бундестагот и сојузната влада во Германија, во кој што германскиот парламент доби важна улога во процесот на идно проширување на Европската Унија, со тоа што мора да и ги одобрува најглавните одлуки на германската влада. Јасно беше дека ова прашање конечно е ставено на дневниот ред на пленарна седница на Бундестагот на 26 септември, но дека на тоа заседание ќе мора да му предходат некакви други процедури, минимум на усогласување на главните партии во Бундестагот, они од власта, партијата CDU-CSU на канцеларката Меркел и СПД, социјалистите, кои што се во така наречена голема коалиција во, Германија, и ние, како 360 степени, бидејќи паралелно сме присутни и онлайн преку нашата веб страница 360stepeni.mk, гледате дека ноќта на 24 септември, два дена пред да заседава на пленарна сесија Бундестагот на оваа тема, објавивме вест со наслов Северна Македонија доби зелено светло од Комисијата за надворешни работи на Бундестагот. Во основата на веста е дека доцна вечерва, значи тој ден на 24 септември, заврши сесијата на Комисијата за надворешни работи на Бундестагот, чии членови му препорачаа на германскиот парламент да донесе позитивна одлука за отпочнување преговори за членство во Европската Унија со Северна Македонија и со Албанија. Според информациите на 360 степени, дебатата за Северна Македонија течела со позитивен и ветувачки тон, додека за Албанија имало разногласие, но благодарејќи на влијанието на пратеникот на СПД Јосип Јуратович и нашата соседка поминала низ ова парламентарно сито. Според членовите на комисијата, двете земји заедно ќе успеат да го отворат патот кон ЕУ, а со тоа ќе придонесат за интеграција на целиот Западен Балкан. На пленарната седница в четвртот вечер се очекува Бундестагот да ја потврди одлуката на Комисијата за надворешни работи. На што ја базиравме, на какви информации ова вест? Лично јас, некаде овде го нема времето на мојата вибер порака, ја гледате на вашите екрани, предпоставувам, на 24 септември добив вибер порака од човек за кој што знам дека е во најдиректна комуникација со пратеникот Јосип Јуратович, пратеникот во германскиот Бундестаг. И пораката на вибер која што ја добив гласи, се надам дека имате можности да ја следите, еве ти една ексклузивна вест. Доцна вечерва заврши со работа Комисијата за надворешни работи на Бундестагот и Северна Македонија и Албанија добија зелено светло од пратениците членови на Комисијата. За Македонија расправата течела со позитивен и ветувачки тон, додека за Албанија морале да се заложат добар дел од пратеници, меѓу кои водечки глас имал Јосип Јуратович, кои на крај успеале да го потврдат фактот дека само заеднички овие две земји ќе успеат да го отворат патот кон ЕУ на целиот Западен Балкан. И така натаму. И ви велам, човекот од кој што ја добив пораката, искуствено
od prethodni moji komunikaciji, drugi situaciji u kojoj što sam bil u situacija da baram informacije povrzani ili so stavovi na pratenikot Josip Juratović ili so drugi temi povrzani so работата na Германскиот Бундестаг, знам дека овој човек е во тесна и директна релација со Јосип Јуратович. Тоа ми беше доволна индикација да поверувам дека ова што ми е пратено во Вибер пораката е точно. Е сега, исто така знаев дека за два дена Бундестагот ќе заседава на пленарна седница и во таа смисла се очекуваа некакви предчекори од Бундестагот и затоа ова личеше дека е точно. Но што се случи? Утредента, уствари еден чекор назад сега се враќам, јас не дека не направив дополнителни проверки пред да ја објавам веста дека Комисијата за надворешни работи на Бундестагот дала зелено светло за Бундестагот на пленарна седница да даде согласност за почеток на пристапни преговори со Северна Македонија и Албанија. Ова е дел од агендата објавена на официјалната страница на Бундестагот. Јас отворив и видов дека на 24-ти, под датумот 24-ти, има два пати напишано дека ќе заседава Комисијата за надворешни работи. Значи, сметав дека без да отворам да видам што е на дневен ред на седниците на Комисијата за надворешни работи на Бундестагот, ова ми е доволна некаква иницијална проверка, да речам, дабл чек на информацијата која што сум ја добил по Вибер порака. Но се испостави дека не било така. Ова е вест, утре дента изутрина, објавена на интернет порталот на Deutsche Welle на македонски јазик. Во таа вест се вели дека владеачките германски партии дадоа зелено светло за Скопје и Тирана и навидум нема разлики со тоа што ние сме го објавиле предходната ноќ. Но, ако понатаму ја читаме веста, ќе видиме дека во веста пишува. Двете владеачки партии во Германија, CDU и SPD, постигнаа согласност да се одобри одредување датум за почеток на преговори со ЕУ за Северна Македонија и Албанија. Бундестагот ќе гласа за одлуката в четврток. Не се споменува сесија на Комисијата за надворешни работи на Бундестагот, како што ние предходно објавивме. Туку во веста се вели дека одлуката била донесена вчера на состанок на коалицијските партнери во германската влада. Партијата на канцеларката Меркел и социјалдемократите се согласили дека почетокот на пристапни преговори со Северна Македонија и Албанија ќе испрати важен сигнал за целиот регион. Кога ја видов веста, ми стана јасно дека најверојатно сме направиле грешка. Ние велиме дека предходната вечер заседавала Комисијата за надворешни работи на на Бундестагот и дека дала зелено светло за почеток на преговори, а во веста на Deutsche Welle се вели дека имало состанок, неформален состанок меѓу коалицијските партнери во германската влада на кој што се согласиле за тоа дека на пленарната седница на Бундестагот во четврток ќе гласаат позитивно за да и дозволат на германската влада да се согласи со почеток на преговори со двете земји. Каде настанала грешката? Грешката настанала во мојата лична верба во првиот мој извор на информацијата. Видовте дека јас иницијалната информација ја добив на Вибер од, пак ќе ви кажам, човек за кој што знаев дека е во директна релација и дневно комуницира на професионална основа со еден од пратениците во Бундестагот. Без да проверам зашто точно станува збор, засновајки, базирајки се на тоа дека видов дека тој ден имало заседание на Комисијата за надворешни работи, јас решив да објавам вест која што на крајот се испостави дека е погрешна. Што всушност се случило? Тој човек, кога разговарал со пратеникот Јуратович на телефон, Јуратович му рекол: еве само што излегувам од Комисија за надворешни работи
И потоа продолжил, успеавме да се согласиме со колегите од ЦДУ и ЦСУ за двете земји да дадеме зелено светло. Точно е дека Јуратович бил на седница на Комисија за надворешни работи, но темата воопшто не била таа. Јуратович притоа бил и на втор неформален состанок меѓу СПД неговата партија и ЦДУ на Меркел, на која што тема била било прашањето за отворање преговори меѓу Северна Македонија и Албанија. Еве веќе имам прашање на чет. Ама прашањето мислам дека нема врска со ова што го разговараме денеска. Вели, имаме едно прашање. Вие кажавте дека работите во албански медиум. Почнувајќи од ова, сакам да ве прашам дали мислите дека има неправда или национализам во некои од македонските медиуми, бидејќи тие медиуми не имитират ниту една програма или емисија на албански јазик, но имаат албански гледачи. Ќе го одговорам прашањето подоцна, по-комплексна е темата. Во прашање јазикот за кој што добиле дозвола, односно лиценца да емитуваат програма овие медиуми, Алсат е медиум во ова држава, да се труди да работи билингвално, и тоа мислам дека е од голема полза за државата. Дали другите медиуми треба да воведат програми на албански јазик? Јас ви велам, не сум до крај сигурен, но мислам дека тука има и прашање поврзано со легални аспекти, а тоа е лиценцата што е добиена за емитување на програма, на каков јазик треба да емитува таа програма. А втора е веројатно прашањето за нивната проценка за тоа дали на албанската публика треба да ѝ се обраќаат на нејзиниот мајчин јазик или не. Е, сега, јас би се вратил на темата за која што разговараме. Се надевам дека сум доволно спретен во ова што го правам. Рековме дека очигледно дека се случи грешка, и тоа грешка поради тоа што не до крај ги спроведовме потребните постапки и процедури на проверка на иницијалната информација која што ја добивме. Имено, ако само продолжев еден чекор понатаму на страницата на Бундестагот и кликнев на дневниот ред на заседанијата на Комисијата за надворешни работи тој ден во Бундестагот, ќе видев дека оваа точка не е на дневен ред на тие сесии. Тоа веројатно ќе ме поттикнеше понатаму да поставам дополнителни прашања или на човекот кој што ми ја даде иницијалната информација, или сам да го побарам Јосип Јуратович, бидејќи има начин како да го комуницирам, сум комуницирал со него и со неговиот кабинет и претходно, и да проверам што на вистина се случило. Така ќе стигне до информација дека да, имало состанок на кој што се разговарало на тема отворени преговори со Северна Македонија и Албанија, но тоа не бил состанок на Комисијата за надворешни работи на Бундестагот, туку неформален состанок, координативен состанок меѓу коалицијските партнери во германската влада, и од тука ќе ја известевме јавноста на точен и коректен начин. Ова грешка само уште еднаш ни го покажа тоа што многу пати предходно се испоставило за точно, а тоа е дека се додека лично не се увериме во тоа дека некакви конкретни факти, наводи се точни, навистина не треба да ги објавуваме. И се трудиме тоа да го правиме со тоа што користиме отворени бази на податоци, тоа што е официјално, јавно и лесно достапно денес со оваа глобална мрежа интернет. Човек има на дланка мноштво информации, само точно треба да знае каде и како треба да ги побара вистинските, релевантни, кредибилни, точни информации. Второ,
koristime databazi na podatoci za koji što se plaća određena pretplata. Naprimjer, jedna od takvite databazi na podatoci je tako narečeni od služben vesnik. Вие знаете дека во службениот весник на Република Северна Македонија се објавуваат сите владини одлуки, сите одлуки на собранието на Република Северна Македонија, сите одлуки на председателот, укази на председателот на државата. Во службен весник има и огласен дел во кој што се објавуваат мноштво други информации. Така што таа датабаза е одлична референтна точка низ која што може да се проверуваат многу, многу работи. Велам, таа не е достапна бесплатно, не за тековната календарска година. Инаку историски, ако отидете на веб страницата на Службен весник, ќе видите дека службените весници, изданијата за 2018 година и годините предходно се достапни. Така што, ако ви треба нешто историски да проверувате, тоа ви е бесплатно достапно и можете да го проверите, но ако ви треба нешто актуелно, сега, што е поврзано со некаква одлука на државните органи, тогаш ви треба специјален пристап кој што се добива со плаќање. Друга важна база на податоци преку која што проверуваме дел од информациите е Централниот регистар. Во Централниот регистар се присутни, односно се систематизирани информации за сите правни лица во Република Македонија. И тоа, таму се достапни информации за компаниите на ниво на основачки документи, значи каков тип на основачки акт е подпишано, тоа може да се види кој е основачот, односно собственикот, дали е еден, односно дали стана збор за ДОЛ или е ДОО, односно друштво во кое што има повеќе акционери, повеќе содружници. Понатаму во Централниот регистар се достапни информации и за така наречените граѓански организации. Таму има многу други корисни информации поврзани со финансиското работење на компаниите и така натаму. Сето тоа е достапно, но за услугите се плаќа. Оваа влада реши податоците од Централниот регистар за новинарите да ги даде на бесплатна основа, но мора да знаете што барате за да ви дадат бесплатен пристап до тоа. Има една алатка која што функционира на бизнис основа, за неа се плаќа. Таа алатка онлайн се вика бизнис мрежа.мк. Тоа се млади дечки од Македонија, веќе можам да кажам успешни бизнисмени, кои што раководат еве ваков бизнис, кој што има пристап до датабазата на податоци на Централниот регистар, тие овозможуваат тие податоци да можат да се пребаруваат по клучен збор, по име на собственик, по име на евентуален директор, управител на фирмата. Во нивната алатка може исто така да се најдат податоци за финансиското работење. Може да се види податок дали евентуално има предстечајна, стечајна постапка за одреден правен субјект. Дали тој субјект влегувал во бизнис релации со одредени државни институции, со тоа што добивал тендери, на кои што нормално се трошат јавни пари, велам. Тоа е дел од таа бизнис мрежа.мк, тоа е алатка за која што се плаќа,
но за новинарите е прилично корисна, бидејќи ви овозможува онлайн, што се вели она инстант, пристап до една огромна база на податоци, која што особено на истражувачкото новинарство му е од огромна полза. Се разбира, проверката на информации се одвива и по различни други канали за работи за кои што е можно тоа да се направи на лице место, нормално, да отидете сам на лице место и да се уверите во нешто, е најдобрата можна проверка на работите. Но многу, во многу ситуации тоа едноставно не е можно да го направите. За некои настани, теми и прашања тоа е возможно и да, ќе отиде екипа на лице место или новинар сам, па ќе види и ќе се увери во нешто дека е така или не е така, но за многу други ситуации морате индиректно да проверувате и тоа треба да го правите на начин на кој што ќе дојдете до основната информација. Мене наискрено искуството ме учи дека се за што за жал лично не сме проверили до крај, а ни било кажано од некој друг, испаднало дека не е баш така, или дека е делумно погрешно, или дека е погрешно. И затоа јас во работата, лично јас, а и во работата на редакцијата, чиј уредник сум, во работата на другите мои колеги, што поискусни, што помалку искусни, инсистирам на тоа сами да се увериме базично до првиот извор на информацијата дека нешто е така. Да видам сега, имаме ново прашање, мислам, се надам ќе се снајдам тука. Здраво, јас сум исто така студент од Университетот Мајка Тереза. Може ли да ни кажете како достигнеме до вистинските факти и аргументи? Добро, малку е општо прашањето, нема една лекција, но има ситуации во кои што човек треба едноставно да се прилагодува специфично и затоа прво генерирањето на темите во новинарството, доаѓањето до прашањата за кои што вреди и треба да се напише вест или нешто повеќе од вест е многу комплексно прашање. Како доаѓаат новинарите до темите? Прво, низ секојдневниот свој живот, како пишува во многу учебници по новинарство, на патот од дома до работа, многу пати се случува да стигнете до тема која што е од јавен интерес и е вредна да биде третирана. Понатаму во комуникација со луѓе, обични луѓе, луѓе на позиции, на одговорни функции, исто така се доаѓа до теми. Се почесто граѓаните сами соочени со одредени прашања за кои што е очигледно дека се од поширок јавен интерес, ги известуваат редакциите и на овојат начин да им пристапат и да ги сензибилизираат за да покријат одредено прашање или тема. Се користат еве овие модерни алатки, ние денеска користиме една од нив, тоа е овој тип на предавање, така наречен вебинар, инаку, не знам, се користи имејл, се користат пораки на Facebook акаунтите на медиумите, се испраќаат на писмено преку обична пошта, писма, се испраќаат документи и така натаму. Дел од тоа може да се прави анонимно, дел со име и презиме, некои бидејќи се свесни дека само иницијално ќе заинтригираат редакцијата, оставаат контакт, телефон да бидат побарани.
за понатаму да се развива приказната. Така што велам, нема еден унифициран одговор за тоа како се стигнува до одредена тема, а понатаму и до проверката на евентуалните факти кои што ќе бидат објавени во веста или во некој друг, во текст од некој друг жанр. Имаме ново прашање. Здраво, дали вашата редакција има пишани или не пишани етички правила или стандарди за проверка на факти? Вака, немаме пишани или не пишани правила. Мислам, немаме пишани правила за проверка на факти. Ви реков дека некакво базично непишано правило е дека нема да веруваме никому и дека сами ќе се трудиме да стигнеме до основата, до од прва рака, што се вели, до информацијата. Инаку, на ниво на етика, дилемата е дали тоа што се објавува е подложено на проверка на факти или не е подложено на проверка. Во таа смисла ние го следиме кодексот на новинари на Сдруженијето на новинари на Македонија и тој етички кодекс го имаме и за наш кодекс. Да речеме, кога веќе прашувате за етика, јас може би можам да ви кажам една етичка дилема со која што се сочивме, со една тема која што ја работевме и ја објавивме во последното издание на 360 степени, во последен понеделник. Тоа беше прилог работен на терен при акциски контроли на инспектори на Управата за јавни приходи во три града во земјава, во Кичево, во Велес и во Скопје, за тоа колку фирмите, компаниите, дуќаните, малите бизниси, па и микробизнисите се придржуваат до обврската за издавање фискална сметка. Знаете дека тоа понатаму е поврзано со плаќање на ДДВ, тоа е еден од главните извори на полнење на државната каса, на државниот буџет. И ние бевме заедно со инспекторите во три града, во Кичево, во Велес и во Скопје. Дилемата која што ни се наметна уште на почетокот, а беше етичка дилема, беше дали кршиме одреден стандард од етичкиот кодекс на новинарите со тоа што ќе ја следиме акцијата на УЈП. УЈП инспекторите ќе знаат дека ние тоа го правиме. При тоа ние ќе личи дека сме дел од инспектор, ќе снимаме undercover, значи нема да се гледа дека снимаме во дуќаните, во другите компании, фирми во кои што ќе влезат инспекторите, и потоа тоа што ќе го снимиме, обработено се разбира на систематизиран, организиран начин новинарски, ќе го прикажеме на телевизија. Се разбира, уште од почеток, нашата идеја беше дека ние нема да одиме во тој прилог ad hominem. Тоа значи дека идејата на прилогот не е со име и презиме да посочи било кого, на било кој вработен или собственик на бизнис, туку да се занимава со феномените и со автентичната атмосфера, реакција
и околина во која што се случуваат инспекциските контроли на управата за јавни приходи. Но бидејќи самите не можевме да си одговориме на прашањето за тоа дали кршиме етички стандард, јас се јавив во, предпоставам дека сте чуле, постои Совет на етика во медиумите во Македонија. Тоа е едно тело во кое што медиумските редакции во Македонија се обединети солидарно и тоа е обид да профункционира така наречена саморегулација. Тоа што значи? Дека значаен дел од работите во новинарската професија се поврзани со етички дилеми. Работи кои што не можете да ги регулирате со некаков закон или некаква друга регулатива. Туку дека едноставно во духот на демократијата е да оставите тие прашања да ги регулира етиката. Е сега, но што со медиумите, кои што и новинарите, кои што не се подготвени да ги следат професионалните стандарди и етичките стандарди? Е, по искуството од други поразвиени демократски земји во кои што функционираат вакви системи на саморегулација, има обиди тоа да профункционира и кај нас. Друго е прашањето колку успева сето тоа практично да функционира, дали е тоа ефикасно, но идејата е тој Совет за етика преку посебна комисија за жалби да разгледува приговори на засегнати граѓани за тоа дека во одреден новинарски текст, прилог на телевизија, радио, онлайн, печатен медиум е прекршено одреден етички стандард, односно дека тој новинар и тој медиум непрофесионално се понел. Е сега ние, за да не бидеме предмет на евентуална постфестум пријава до Советот на етика од некој кој што ќе смета дека бил засегнат, јас решив предходно, превентивно да се јавам во Советот на етика, да ја изложам нашата идеја и да прашам што мислат ако утре им дојде представка за тоа ние дека со таков пристап сме прекршиле, сме го прекршиле етичкиот кодекс, како тие би се поставиле кон тоа прашање. И одговорот од луѓето во Комисијата за жалби на Советот на етика беше дека се додека е заштитен идентитетот на луѓето кои што ќе ги прикажувате во прилогот и на идентитетот на фирмите кои што ќе бидат подложени на контрола, вие немате проблем со објавувањето на сторијата. И така и постапивме. Ние бевме на терен, снимавме скришно, значи undercover, акција на УЈП, потоа се вративме кај дел од луѓето кои што беа предмет на акцијата за да ги прашаме што мислат тие, како се однесувале инспекторите, како тие ги доживуваат контролите. Исто така консултиравме и делот бизнис, асоциациите, коморите на стопанствениците, на бизнесмените, за да ги прашаме што мислат тие за работата на УЈП и за овие нивни акцијски контроли. Направивме еден прилог кој што според наша проценка беа ги задоволуваше базичните новинарски стандарди и го објавивме. И за тој прилог до овој момент нема приговори дека имал прекршено одредено етичко начало. Мислам дека можеме полека да се движиме понатаму. Јас имам и некои други примери. Повелете слободно, вклучете се со прашања. Не знам колку ова е што го зборувам до сега инспиративно, интересно за вас. Предпоставам дека може би дел од овие детали за кои што ви зборувам и не ви се докрај јасни и познати, но добро е ви прв пат да ги слушнете, понатаму ни студирањето и во работата сигурно ќе се среќавате со дел од овие прашања, па ќе се сетите дека сте чуле нешто од ова на овој вебинар и може тоа ќе ви биде од полза.
Предпоставам дека сте свесни за постоењето на многу често. Ајде, уште едно прашање имам. Да видам само дали ќе се снајдам сега пак тук. Да. Чекайте да видиме прашање во. Ајде да ми помогнете овде, како да излезам. Нова. Добро. Ние сме студенти... А, чекай, нещо греши. А, на снимање, дали може да дојдат? Секако дека може, јас ќе ви оставам контакт. Знам дека една група новинари, односно идни новинари, студенти и идни комуниколози на Универзитетот Мајка Тереза во Скопје, се во истата зграда, во просторијата на Институтот за комуникацијски студии, во кој што јас сум во моментот присутен и ви зборувам, тие се тука во друга просторија и го следат ова предавање. Еве, ги поздравувам лично нив и секако еве ќе можеме и по предавањето да се сретнеме и да позборуваме малку повеќе околу оваа идеја, евентуално да дојдете некојаш и да видите на лице место што се случува. Ми велат дека, како се вели, полека ни истекува времето, јас и на вистина немам осет дека толку долго се тоа трае. Може би во овие неколку минути во завршницата би се осврнал на така наречените анонимни извори, како постапуваме во таква ситуација, има ли некакви стандарди, правила, што се прави тогаш, бидејќи факт е дека така наречените анонимни извори кои што не се именувани, тоа значи дека се повикувате на извор во кој што не се реферирате ниту на конкретно име и презиме, ниту на конкретна институција, се за жал предмет на злоупотреба и многу често се злоупотребуваат во новинарството. Ова што го гледате сега на екранот е еден текст кој што го објавивме среде лето, откако веќе беше актуелен случајот рекет, во кој што, повикувајки се на анонимен извор, објавивме дека Катица Јанева побарала од вработените во IT секторот во СЈО да спроведат така наречено форензичко бришење на компјутерите во специјалното јавно обвинителство, дека наредбата од Јанева била дадена усно и според нашите извори веќе биле преземени подготвителни активности за да се спроведе. Постапката требало да ги опфати сите компјутери во ова обвинителство. Веста беше објавена на 27 јули. Ние пред да ја објавиме се обративме до специјалното јавно обвинителство, тоа може да се види во овој текст кој што сега го гледате на екраните. Прашавме која е причината да се нареди форензичко бришење, дали со тоа трајно ќе се изгубат информации за тоа што е работено на компјутерите, а тие податоци може да бидат драгоцени за истрагата што ја води ОИО за гонење организиран криминал и корупција во случајот рекет или за некои идни постапки, како стандардна процедура за тоа кога се тргнува во проверка на одредена информација. Информацијата ја добивме од човек од СЈО, со кого исто така предходно имавме богато искуство на комуникација и тоа богато искуство на комуникација не учело дека добиваме во речиси 99% ситуации прилично релевантни, точни, кредибилни, прецизни информации од специјалното јавно обвинителство. Оваа вест беше предмет на многу реакции во јавноста, меѓу другото се случи веднаш откако ние објавивме оваа вест, иако предходно не ни одговори на нашите прашања, СЈО да излезе со така наречен демант на веста. На социјалните мрежи можеа да се прочитаат информации дека 360 степени ја загубила кредибилноста, дека
почнала да биде шпекулативна, да не ги проверува информациите кои што ги објавува, тоа ме натера дури да напишам и лично обраќање до јавноста, во кое што напишав дека калкулирајќи со можните реакции, па и за кредибилитетот на 360 степени, избирајќи да останеме во безбедна зона, можевме да решиме и да не го објавиме текстот. Тоа ќе беше најлесната одлука, бидејќи написи базирани на анонимни извори, особено кога и за настанот на редбата на кој се однесуваат нема писмена трага, се најподатливи за демант. Но, напишав во тоа лично обраќање уредничко, ние решивме да го објавиме. Решивме да бидеме гласот на вработени во СЈО, кои изгорени од настаните во изминатите недели, сакаа да ја алармираат јавноста на институциите за најавена постапка на форензичко бришење компјутери со можни далекусежни последици. Се во функција на јавниот интерес. При тоа, како што налагаат базичните новинарски стандарди, навреме се обративме со прашања до СЈО, но наместо да одговори на прашањето, цели 6 часа по нивното добивање, СЈО на Катица Јанева објави демант. Неколку дена подоцна, тоа што го објавивме, базирано на анонимни извори, веќе имавме шанса да го подкрепиме и со други по-конкретни информации. Една од тие беше скриншот од порака испратена од шефот на IT одделот во СЈО, која што, бидејќи продолживме да го истражуваме случајот, успеавме да ја добиеме. Еве, ова е таа порака која што на недвосмислен начин го потврдува тоа што предходно го објавивме, а беше базирано само на анонимен извор, а паралелно со тоа и СЈО се предомисли и на нашите нови прашања потврди дека практично веќе се случило трајно бришење, односно форматирање на делот компјутерите во СЈО. Така што се испостави дека нашата заложба за тоа јавноста да ја алармираме за нешто што можеше да има далекусежни последици, а со тоа што го објавивме потоа сите постапки во СЈО на тој план беа запрени, се покажа за правилно. И само уште нешто кратко и полека привршуваме. Многу често во новинарството се случува ситуација, новинарските извештаи да се сметаат дека ја завршиле својата работа со тоа што пренеле дека известен А, независно дали правен субјект или физичко лице, рекло дека 2 и 2 е еднакво на 5. На што Б, лице правен субјект, одговорило дека 2 и 2 е еднакво на 3. Пренесувајќи го ставот на А и на Б, сметајќи дека ги има двете страни во приказната, практично голем број новинари и медиуми се задоволуваат со ова ниво на новинарско работење и известување, затоа што сметаат дека биле доволно балансирани со тоа што пренеле два става. Но намерно ситуацијата е доведена до абсурд, за да видите дека тоа не значи дека ако сте балансиран, дека сте ја завршиле вашата новинарска задача, бидејќи ниту 2 и 2 е 5, ниту 2 и 2 е 3. Работата на новинарството е да укаже дека ниту 2 и 2 е 5, ниту 2 и 2 е 3, туку дека постои аксиом на едно глобално ниво во кој што сме се договориле дека 2 и 2 е 4, и тоа не е понатаму предмет, барем за сега, на поинакво докажување. Се надевам дека ова на ниво на една символика и метафора го разбирате, дека новинарството не треба да се задоволува со гребење само по површината, со тоа да биде така наречено средство за односи со јавност, туку модерното, современото новинарство има една многу поодговорна работа во демократијата, а тоа е да биде така наречено куче, чувар на демократијата, да ја држи пред се власта отчетна, но да ги држи и сите други центри на моќ, бизнисот, другите влијателни и моќни центри на моќ во општеството
отчетни, затоа што едноставно само така демократијата може да функционира и да оди напред. Во демократија не се разговара многу за тоа колку некој е убав, добар, паметен. Во демократија би требало повеќе да се зборува за проблемите, за тие да се решаваат и за така целото општество, целиот политички систем, економијата да се движат напред. Еве ова нека биде некаква моја завршна порака. Се надевам дека имавте некаква полза од тоа што го слушавте во овие изминати, не знам колку 50 на минути може би од мене. Ви благодарам многу за тоа што бевте дел од овој вебинар. Ви благодарам Институтот за комуникацијски студии што ме покани да бидам дел од овој проект Писменост за вести и дигитална писменост. И се надевам дека ќе понесете некакво ново знаење, сознание од ова време кое што денеска го потрошите заедно со мене. Ви благодарам уште еднаш.